Инвестициите во инфраструктурата, во капитални проекти на централно и на локално ниво остануваат врвен приоритет на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев. Ветивме подобрување на патната инфраструктура и со полна пареа секојдневно работиме кон подобрување, изградба и развој на патната инфраструктура, која што претставува исклучително важен сегмент од економскиот развој. Во изминатиот период, во општина Кавадарци беа реализирани клучни инфраструктурни проекти. Имено, извршивме изградба на нов мост и проширување на патот околу мостот во Ваташа. Направивме рехабилитација на патот Кавадарци-Росуман, како и реконструкција на патот Мушов гроб-Мрежичко. Ова се проекти од исклучително значење за граѓаните, за компаниите кои што гравитираат во овој регион. Покрај овие инфраструктурни проекти, започнавме со реконструкција на патниот правец Кавадарци-Дреново, инвестиција од страна на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Со ова реализираме уште едно од клучните предизборни ветувања од минатогодишните избори. Покрај ова, во овој регион во план е реализација на уште еден значаен инфраструктурен проект за целиот регион. Имено, во програмата на Македонија пат планирано е надградба на оштетениот коловоз на регионалниот пат од прва категорија Неготино-Глишик, која треба да започне во наредниот период. Нашата држава се гради и поврзува со квалитетна, безбедна и сигурна патна инфраструктура, за да се патува и полесно и побезбедно. Инвестициите во инфраструктурата, во капиталните проекти, се сигурен рецепт за рестарт на економијата и за враќање на претходните стапки на економски раст. Токму затоа, само за оваа година, од вкупниот републички буџет за патна инфраструктура за нашиот регион е издвоена една четвртина или 3 милиони евра. Градиме по план, инвестираме во проекти кои што се важни за граѓаните. Ви благодарам.